Имаше процесни недостатоци и од тие причини денешното рочиште се одложи за 14 февруар. При тоа исто видовте дека имаат некаква си изјава од страна на тужителот дека го повлекува тужбеното барање кон четврто тужениот. И трето тужениот кој што ја призна вината во кривичната постапка со кој факт ние денеска првпат се запознавме. Па ќе видиме што во врска со тоа. Инаку денешното рочиште беше гледате, не се одржа. Немаше процесни услови и од тие причини се одложи додека мислам дека на 14 февруар веќе ќе почне правото судење по оваа тужба. Кој дел Камчев ги тужи јавното обвинителство, државното, специјалното? Тоа е опасна непознаница и за мене. Мислам дека сум долго време адвокат, но тоа е опасна непознаница и за мене. Исто така не ми е јасно како може да тужи институција, орган, кој што во моментот на поднесувањето на тужбата не постои. Секако мислам за специјалното јавно обвинителство. Така да, не знам, тоа ќе треба да го прашате него или неговиот полномошник. Он има своја теорија на овој процесен граѓански предмет. Не имаме своја теорија во однос на активната и на пасивната легитимација. Дали може да има, дали не може да има. И за секој нареден став од тужбата. Сметам дека наредниот пат многу поисцрпно би можел да се произнесам за тоа, од кога ќе ги примиме и одговорите на тужба на другите тужени во овој предмет. Така да повеќе би можел да ви кажам другиот пат. Генерално тоа се тие наводи за недостаток на активна и пасивна легитимација за тужење и да се биде тужен во оваа постапка.